По повод првата годишнина од смртта на доблесниот архиереј на црквата, митрополитот Амфилохиј, би се осврнал на еден битен аспект на човековото постоење. Еднак вечерина разговаравме со митрополитот Амфилохиј во манастирот Острог и од тој разговор помеѓу останатото во живо сеќавање ми е следново. Се било случило некоја девојка да го загуби животот во несреќа. Митрополитот Амфилохиј го служел опелото и додека говорел на закопот, се било создало несекојдневно, радосно, тажно расположение, та присутните примиле небесна утеха. Не многу време потоа, некое момче, студент по право, побарало прием кај митрополитот Амфилохиј и веднаш штом се сретнале, момчето клекнало и побарало прошка. Навчудо невиденоста на митрополитот, зошто воопшто бара прошка, момчето одговорило дека доколку пред неколку седмици некој му побарал да го убие митрополитот, тој веднаш би го направил тоа. На прашањето на митрополитот што го преумило, тој одговорил дека бил присутен на закопот на младата девојка, каде што митрополитот говорел, та откако го слушнал како беседи, целосно се преобразил. Тука се гледа разликата помеѓу личноста и индивидуата. Личноста подразбира излегување од сопствената самодоволност и заедничарење со другиот, а индивидуата подразбира самодоволност. Човекот го црпи идентитетот од личностите со кои што заедничари. Мала дигресија, сетете се на Могли во џунглата. Вистинскиот Могли, по кого е пишувана книгата, кога го нашле со волците, одел на 4 нози и комуницирал со животински извици. Значи, без едно ти, кое што ќе го изговори и повика моето име, јас не постојам. Човекот не може суштински да постои надвор од односот со Бога и со другите луѓе, надвор од заедницата на љубовта во која стекнува само сознание и совест кои се личностна одлика. И односот на личностите во Света Тројца е однос на љубовта, и тој однос представува прототип за градење на односот и заедницата помеѓу луѓето, кои се повикани да бидат личности, а не индивидуи. Следствено, од примерот на митрополитот Амфилохиј, јасно е дека непосредното запознавање и познанство со една личност ги надминува информациите кои кружат за таа личност.